Да му се честита на победникот и новата влада да ја врати државата на патот на реформите и евроатлантските интеграции. Ова се очекувањата и пораките од државниот врв и политичките лидери на изборниот ден. Денеска е денот кога сите граѓани ја имаат повторно моќта во своите раце да одлучуваат кој во наредниот период ќе управува со државата, во кој правец ќе се движи таа и какви политики ќе се водат, изјави председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, откако заедно со сопругата го остварија своето гласачко право. Денеска е денот кога сите граѓани ја имаат повторно моќта во своите раце да одредат кој во наредниот период ќе управува со државата и во кој правец ќе се движи државата, какви политики ќе се водат. Така што верувам дека најголем дел од граѓаните ќе го искористат тоа свое право, ќе излезат, ќе го дадат својот глас на овие мирни, фери, демократски избори, особено после се она што се случуваше во минатите години, во овие 2,5 години. Ова е денот кога граѓаните треба да окажат своето мислење, да излезат масовно, да гласаат, да го остварат своето избирачко право и да го дадат своето мислење за тоа како и во кој правец во наредните години треба се движи Македонија. Председателот на СДСМ Зоран Заев гласаше во Струмица пошто рече дека ова е историски ден за граѓаните на кој што се бира за живот, за иднина на нашата држава. Ова денеска е ден каде што ќе се бира за напредна, слободна, единствена Македонија. Прв чекор кон тоа е слободно изразената волја на граѓаните. Се надевам дека токму тоа денеска и ќе се случи. Завршува политичката кариера на вака значајни избори после се. Ако не дај Боже, се случи лошиот резултат, но јас сум убеден, воопшто не размислувам на оваа варијанта, заради тоа што зрела е Македонија. Животот се враќа, јас сум убеден дека победуваме и веќе размислуваме како да се втурнеме, да го поправиме животот, да го подобриме, да го напредиме, ова за што зборувавме и што го ветивме пред граѓаните како најбрзо можно и ќе го реализираме. Лидерот на Дуј Али Ахмети гласаше во Зајас. Сич. Организувам ни фушата, чиет. Овие избори се многу битни за имиџот на државата, но и за натамошните демократски процеси. Председателот на ДПА своето гласачко право го искористи во Тетово и очекува изборниот ден да заврши во добра атмосфера. Мислам дека полека се создава клима на добри избори. Се надевам дека до 19 нема да имаме поголеми проблеми. Новата влада да ги исполни дадените ветувања и кризата да ја остави зад нас, порача председателот Иванов, откако гласаше во избирачкото место во гимназијата Јосип Броз Тито. Очекуваме конечно да излеземе од политичката криза и да се посветиме на нашите стратешки цели, односно да вратиме евроатланската агенда на највисоко место и приоритет во нашата држава. И затоа свести сме за сите настани што ни се случија во изминатите години. Тоа треба да биде поука за сите што се во политиката, но и свести сме за сите предизвици кои постојат во нашиот регион и пошироко, и затоа ни се необходни институции со полн капацитет кои ќе се справуваат со сите предизвици. Председателот на владата за спроведување на изборите вели изборниот ден е празник и очекува сите политички субјекти да ги признаат резултатите и да се почитува волјата на граѓаните. Очекувам дека по пребројувањето на гласовите политичките субјекти ќе ги прифатат резултатите, бидејќи тоа е волјата на граѓаните и тоа нема бегање. И на еден начин со ова отвараме нова страница во нашата историја со влегување во една помирни води, со формирање на политичка влада, оставање кризата зад нас и концентрирање на реализација на изборната програма, онаа партија која што ќе ја добие, нели, довербата од народот. Димитриев со сопругата гласа во избирачко место во Пробиштип.